Општина Кисела Вода слави 70 години постоење. Програмата за јубилејните роденденски активности е веќе подготвена, а под мотото „Сѐ на свое место“, овој четврток започнува четвртото издание на Културно лето. Оваа година нашата општина прославува 70 години од своето постоење, што е еден огромен, голем јубилеј, значаен и за мене како прв човек на општината, но значаен и за сите мои сограѓани. Како и минатите три години, и оваа година се потрудивме да има една забава за сите генерации, за сите граѓани на нашата општина, да секој го најде своето место и може да присуствува на настан кој што кај него ќе побуди, нели, најголеми емоции, каде што најдобро ќе допре до неговата генерација изведувачот. Со тоа што оваа година одлучивме да акцентот биде ставен во најголем дел, со исклучок на Роџер Санчес, кој што, како што спомена Миро, е една од најголемите светски ѕвезди, не регионални, туку светски ѕвезди. Акцентот го ставивме на македонски изведувачи, сметаме дека тоа е исклучително важно. На настанот, покрај градоначалникот Ѓоргиевски, присуствуваа и неколку изведувачи кои ќе бидат дел од богатата и разновидна програма на овогодинешното Културно лето. Многу ми е драго што оваа година јас заедно со моите колеги и мојата омилена пејачка Каролина ќе бидеме на Крстот во Драчево. Тоа е за мене во поново време едно од поубавите места во Скопје, можеби најомилено, затоа што бев и на осветувањето. Има тоа место некоја своја посебна енергија и заедно со нашата музика ќе се постигне сигурно и уште по некоја поразлична димензија на сето тоа. Драго ми е што оваа година сум повторно на Културното лето на Кисела Вода. За жал, минатата година не не послужи времето. Оваа година прогнозата е 40 степени. Се надевам ние ќе ја дигнеме температурата уште повеќе таа вечер. Навистина е чест да се пее трета година поред на Културно лето, особено оваа година, 70 години постоење на Кисела Вода, и мислам дека во музиката нема правило, има место за сите. Од 26 до 29 јуни во општина Кисела Вода ќе се одржи Културно лето 2025, денови исполнети со музика, уметност и забавни активности за сите генерации.